Почитувани, дали методот евро за вицето е методот кој народот треба да го учи од Заев според Филипче? Дали Венко Филипче е воодушевен од Заев и тврди дека нема друг како него заради начинот на кој рекетирал во Струмица? Дали Венко Филипче е воодушевен од Заев, кој цела јавност го слушна како вели дека сите во Струмица на кои им легализирал објекти плаќале по истата шема, евро за вицето? Учи ли Филипче од Заев, кој ја ограби Македонија, а после си донесе измени на кривичниот законик со цел да не одговара за ништо? Дали Венко Филипче учи од Заев како да рекетира? Се бори ли Венко Филипче во политиката за власт, за да може да работи по методот на неговиот учител Заев, евро за вицето? Добро е што Филипче јасно им даде до знаење на граѓаните, за никој да нема дилема, дека е ученик на Заев, негов послушник кој сака да ги применува истите методи и шеми со кои ја опустошија Македонија. Ви благодарам.